Gospod Rotavla Đerle Đelaluhu u Kuran u nekoliko mjesta spomnuva slijepo sledenje. Spomnuva taklid na arapski, a to znači da čovjek imitira nekogo bez da zna koja je pričina. I to je zabraneto u vera. Da čovjek imitira, sledi nekogo bez da je svjesen za to. I početok od na idolopoklonstvo, klanjanje na kipovi, na statui, to je došlo od slepost. A našata vera povikuva na um. Našata vera povikuva na razum, на размислување. Ибн Кесир во негов тефсир, тефсиру Ел-Азим, спомнува кога пошло и до поклонство и како почнало. И на крај ќе кажеме зошто зборуваме на оваа тема. Зошто денес како еден човек прави нешто, друг го следи него, а не знае зошто. Како што вели еден палестински научник, вели во една воена касарна, ово кажува еден научник, Галенио Едвардс, вели во една касарна, во средна касарна, има една клупа. И нон-стоп војник чувар да ја чува таа клупа. Од генерација на генерација. 30 години вика чувар на клупа. И дошол офицер паметен, кој чекај, зошто да стои војник да чува клупа? Да стражари на клупа, да чува клупата. И се вратил назад 30 години да побара во досие. Вика, еден ден пред 30 години, клупата почнала да старе, да се расипува и наредил генералот да се земе фарба, боја, да се измачка. Ко се измачкала со боја, му рекол еден војник, застани тука, стој, да не седне некој да ја ги звалка алиштата или униформата војничка. И од така стој тука 30 години. Зошто тој офицер рекол? Зошто тој офицер рекол? Ама зошто? Која е причина? После 30 години паметен генерал ја научил причината. И тоа за жал денес кај муслимани, зошто одиш палиш свеќа во црква, зошто кај тој камен фрлаш костени, го видов тој прави. Е, тоа е многу строго забрането. Зошто не сечеш ногти, така ми рече, зошто не бидува, а зошто не бидува? Значи, тоа е слепо следење на вера и во денешен свет тоа е срам за човек кој Аллах му дал ум и разум да не ја разбира верава и да биде слеп имитатор. Во време на Нух алейхиселам, која пошло идол поклонство. Што е идол поклонство? Значи, луѓе се кланяат на идол. Него ќе бе како? Певе Кина, најголема светска економија со милиарда и пол и повеќе, се клања на кипови. То не е чудо. Вера е нешто друго, економија е нешто друго. Ти може да чудиш човек како се клања на крава, а тој е најдобар инженер во интернет технологија. Затоа исламот е единствена природна вера. Природна вера, чиста вера, која повикува на се на разум. Зошто правиш ова? Аллах нареди, бидејќи имаме се логично. И вика, во време на Нух алейхиселам имало 5 души. Вода, Суа, Јагус, Јаука, Несра. Ова го пишува Куран. И тие 5 добри луѓе правеле добро. Луѓето многу ги почитувале, ги сакале. Дури биле хумани,
великодушни луѓе, помагале на сиромаштија, на јетими, на довици. Нивните молитви, дови се примале. Еден ден умрле тие пет души. Вода, Суа, Јагуса, Јаука, Насра. Пет души. Умрле ви пет души. Е сега луѓето како да го запомнат нивниот спомен? Зошто човек става слика дома од татко, од мајка, што умрле, до запомни спомен? А додека бил жив, не го почитува. Не се живее со спомени. Ние денес кога се живееме како беше Омер, како беше Бекр, да тие беа, ама ние какви сме. Не се живее со спомен. Татко беше јак бизнисмен. Да, беше, ама ти што си? Со спомен не се живее. Ти докажи каков си. И направи добро дело. И вика тие луѓето да ги запомнат тие пет души кои биле доброчинители во тоа нивно општество во време на Нух алейхиссалам, и што тие направиле статуи. Гледаш денеска поминуваш покрај Дрим, доктор Ибрахим Темо, статуа. Зошто? Одиш пред парламент, гледаш статуа Ацо Шопов или во Запад. Зошто? Луѓето сака да отдадат почет кој некој кој нешто направил за општеството. И тоа го прават од величање, значи го велича нешто. Ти не може да ставиш спомен ако ти не го почитуваш и не го сакаш. И вика, тие направили пет статуи. И секој пат кога ќе поминеле покрај тие пет статуи, значи споменици, тие се наведнувале. Што? Наведнување, знак на почит. Од генерација на генерација. Се додека почнале да ги обожуваат. Што? Да ги сметаат за богови. Па кога некој нема деца, оди кај нив пет, ќе се моли нив, ќе бара потомството нив. Кога некој ќе му зашкрипи во живот, одил кај нив. Кога некој ќе бара плод на нивје, на земјоделие, одил кај нив. И од почит дошло до идол поклонство. До обожавање на кипови, на идоли, како што денеска е присутно во христијанство икони. И затоа, кога ќе се каже дека пегамер забранил слика, зошто како? Забранил. Зошто тоа беше причина да се појави икона во христијанство, тоа беше причина да луѓето ги земаат луѓето за богови, не увибилја, светци, да ти прости гревови. Затоа, слепа имитација е много опасна. Да некој ти го соли памет, да ти немаш своја ја, да знаеш зошто. Зошто ми кој ќе прими ислам е добар муслиман. Бидејќи тој научил што е ислам, тој научил што е намаз, валлахи, кој ќе одиш, иншаллах, било на хадж, било на умра, и види човек кој примил ислам, се познава тие по фаца. Било американец, било германец, било од Финска, од Шведска. И гледаш намаз кој кланја. Мислиш дека еден од асхаби. Кланја намаз пред себе смирено. Не го интересира лево десно. Некој да дојде кај нас да види, ми имам овде луѓе сниматели. Иако секоја джума тоа го кажувам, не го сакам, а го кажувам. Мене ми е страм човек во джамија да дојде да нема пристојност. Да нема пристојност, тоа е најболно нешто. Пристојност во джамија човеш. Смирен, културен, паметен. Тој ди баре милост од Аллах. Немој да снимаш кој што прави. И гледаш тој конвертит, тој што предлази сам, гледаш како кланја намаз. Се тресе во намаз, си гледа пред себе, благ во уста, нежен во однесување. Зошто што тој го прими само со знаење. Не како нас, муслимани сме од родители и така натаму. Зошто е важно? Вика една жена, ово исто тако е шейх, Едхам Шаркави се вика, Едхам Шаркави, една книга Неба он јекин се вели, вели, некоја девојка со мажа. И еден ден мажот ти вели, вика жено, испржи риба. Купил риби, испржи риба. Не беше со што ни треба овој пример. Не треба тој примери. Зашто имаме дека слепци луѓе кои ој прави вака, прави вака. Ој тој така чека. Ако еден стеснил пат, сите ние ќе стесниме пат. Пе веку, вот ти не фусакум. Абе, тој ако прави лошо, ти немој да правиш лошо. Ако тој стеснил, ти пушти пат. Ако тој не дава, ти дади. Немој да бидете вели пегам сам ла якуна хадукум имма, немој да бидете слепци. Па да рече ако прават луѓето добро, јас ќе правам. Ако прават лошо, јас ќе правам лошо. Ла, не.
Вот ты на фусеку. Ты говоришь, ако правят добро, че правят добро. Ако правят лошо, я не правят лошо. Ама денеска добра будала. Ама ако нека биде добра будала, кај Аллах да видиш ти добар. Кај луѓе ти никош не можеш да видиш добар. Пегамер што ше пегамер по земја, одеш и мујка, ти си сихирбас, ти си гаташ, ти си бајак, ти си будала ти. Пегамер, а не ти и јас. Ти оди си по патот по кој си засартал. И видиш што вели овој шејх Едхам Шеркави. Пример, така мусманот мора да го вклучи умов. Не може да видиш слепец. И вели маш, жено спомај ги рибите. И тоа земја ме сеќе глава и опашка. Зошто ја сечеш глава и опашка? Така мајка ми ја гледа која пржи риби. А зошто? Не знам. Кога праша мајка ти на телефон, зошто кога пржи риба во тава, им ја сече глава и опашка на риба? Кога мол, зошто кога пржиш риби, им ја сечеш глава и опашка? Па не знам, така ја видов мајка ми. Значи, мајка и од мајка. Па рече, а зошто го правеше? Па не знам. А рече, а можеш ли да прашаш? Че прашам. И се ова сега мајка од женава на незина мајка. Вика, зошто кога првеше риби, им ја сечеше на рибите главата и опашките. Рече, черко, ние живееме во сиромаштија. Нашите тави беа многу мали, па неа береше рибата цела, па морав да ја сечам опашка и глава, за да фати рибата цела во тава, да се испржувава. А денеска тава голема, ама ова млада небеста, пошто ја гледала мајка така, та има голема тава денеска. Ама ја гледала нејзе, и таа прави како нејзе. Што? Им ги сече опашките и главите треба би да ја видела мајка. А зошто не знае? Па таа не имала тава голема, имала мала, морала да прајат. Ти денес имаш ум, имаш разум, имаш се. Ако тој старите, викаме ние, старите биле такви. Ја велам сто пати, старите биле подобри од нас. И старите очи биле подобри од денешните. Тие помалку знаеле, повеќе работеле. Старите имале поблаги срца, имале поголема почит. Да не ти кажам, валлахи биллахи, имам едно дженез овде кај дојде ојде од Велешта. И влегува ојде со чел масаламу алейкум, никој не стана да му пушти место. И мене вика, ојде, чваршке пуна, ојде, што ја работава? Ши нема денска не фермаш, ни ојде фермаш, ни татко фермаш, ни учител фермаш, ни доктор фермаш. Стар човек прво тоа че беше? Прво стар човек нема да пучи тоа ојде? Или постар човек, или татко, или мајка? Ние не пружавме рака на софру додека баба не пушти рака. Денеска ми е гале така. И сакаш береќе? Нема береќе. Затоа, вика пегаме со селем која поминува во битка на Хунеин. Битка на Хунеин е постно освојување на Мека. И вика пегаме со селем и рече, спремајте се, че одиме во битка на Хунеин, бидејќи едно племе Хавазин одби да прими ислам. И вика поминаа покрај едно дрво. Поминаа покрај едно дрво. И рекоа, иджал лена илахен кема лехум алиха. Као Божи пегамбере, направи ни дрво, како што во време на Муса, алейхиселам, правеа луѓето. Што? Значи, тие земале сабјите и ги ставале на едно дрво. И верувале дека, ако ги обесат сабјите на тоа дрво, ќе победат во джихад. И сега тие примене истам. Меѓутоа, она старото, имитаторско, слепо следење, која помина покредно дрво, рекоа, о, Аллах пегамбере, направи ни нас дрво, како Бену Исраил, што му рече на Муса, направи ни едно дрво на кое ќе се молиме од него, ќе бараме помош, не удубилја, шир, куфр. И пегам се селем рече, пегам се сам че, Летерке бунне суне на менкјане каблекум. Вие ќе ги следите слепо по намешните народи. Ама зошто го правиш? Тој го правеше? Ама зошто го правеше? Иджал лена илахан кема лехум алихе иннекум каумун таджгалун. Вели Аллах. Кога Муса помина со неговиот народ, Бену Исраил, те им рекува, о, Муса, направи нам Бог. Глеј се, Аллах ги спасил од фараона, Аллах ги спасил во Средоземно море од војска на фараон,
Allah se, i ti më ikat në Musa, o Musa, na prej një bok, në koj që mu se molime, inë në kumë kamu të qëllun, në visti në vjeste ne u knarët. Imash Allah, gospodër, barash pomosh od luqe, barash pomosh od ikoni, i od svetësi, od nështë drugo, le tërë këbun në sunën e men kable, kable kumë. Vje që gjë sledit të stapkite në proleshnike. Ako vo stari luqe bile grubi, ti biti blak. Ako stari të ne znane što je vtorni, što je sabota, ti znaš deneska. Ti deneska znaš, ti si modern čovjek, sovremen čovjek. Nemo da stediš vo nešto što je slepo. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi rabbana. Ko a čim se reče sledete go Kur'an i Sunnet, to na što Allah go rekao, nije će sredime naših te starci, naših te slepci, naših te pratatkovci. A wa law kana ba'uhum la ya'qilu wa shu'ul ihtadun, pa duri ti, iako ne znali ništa, vi pa će sledi, da pa će sledi. Na visi, na visi, ne unavit. Allah vakonu veli. Izudin ibn Abdusselam, vo den na Bajram otide kaj vladar od Egipet. Mëllive, ti si sednal, si se raspašal danes ka Bajram fotelja, a tamo vo ta kafana se pije alkohol, se toči haram. Vreći, ja ne znam. Kako me ne znaš? Reći, ne ti je sram Allah, ti ovoz može da bideš na vlast, a vo ta kafana tamo alkohol. Pa reći, ne to od moje vreme, to od tatko mi. Ne sam ja kriv, to je ovo što pred mene. A znači, ti si onoj koji veli inna wajadna abana ala umme wa inna ala tharihim muktedun. Nije gi najdevme ili gi zateknavme našite predsi i nije čudime ponivno. Vi na vistina ste neugnavod veli Allah. Znači, sledi ako je dobro. I znaj zašto go praviš. Nemoj da bude slep imitator i slepec. Kako možeš od zapad da go slediš sve što dođe od zapadna kujna? Ama lošo, ama farba, ama tetovaža, ama prste. Gledam, poznaj se neki mladi da stavat prste, ovo je na ovoj prst. Imitacija, slepa imitacija. Če vidi frizura, mes ili nekoj pola kosa, pola ne, i kako nego. Go vidi kosa požoltana, odmah požoltana. Čekaj, be, što go slediš? Jedan slepec, jedan džahil, jedan koji nema nur, koji nema din u sebe. Zato muslimanot se povikuva na razmisluvanje, se povikuva na argumentiranje, na razmisluvanje, da bideš vernik kul hadihi sabili, edu ila Allah, ala besira. Ja se povikuvam, veli Allah, da go sedite patot so argumenti. Patot na vera so znanje, ne patot so sledenje, so slepo imitiranje da go imitiraš nekogu. Nikoj ne vre da go imitiraš, osim pejgamber sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.